Квалифицираниот француски предлог, поради кој се поделивме до невидени размери, предизвика бројни контроверзи, но сите беа директно или индиректно поврзани со стравот од идентитетска закана за македонците и македонскиот јазик. Реферирајќи на тезата дека само како бугари можеме да влеземе во Унијата, сакам да потенцирам дека апсолутно не постои начин од македонец да направиш бугарин. Тоа се два различни идентитетски кода, два различни народи со своја специфична етногенеза. Во историјата нема таков пример со договор да му биде сменето националното чувство на цел еден народ. При тоа, одбивам да поверувам дека политичка цел или приоритет на председателот на Француската република или, на пример, на германскиот канцелар име да го обезличат македонскиот народ за како бугари да не внесат во Унијата.